Сократ говор до нещо го осудили на смърт. Не по много време, мажи атински, ќе се здобиете со име и вина од оние што сакаат да го нагрубуваат градот. Дека сте губиле Сократа, маж мудрец. Тие ќе говорат дека сум мудрец, дури и да не сум, зашто сакаат да ве прекоруваат. Ако причекавте кратко време, само од себе ќе ви се збиднеше тоа. Гледате дека животната возраст ми е сосема близко до смртта. Ова не ви го говорам на сите. Им го говорам на оние што ме осудија на смрт. Ним, ќе им го кажам и ова. Може би мислите, атињани, дека сум осуден поради недостиг на такви зборови со кои вас би ве убедил. Јасно, ако сметам дека се треба да сторам и се да говорам за да избегнам казната. Никако. Осуден сум на вистина од недостиг, но не на зборови. Туку на недостиг од дрскост и бесрамност и од тоа што не сакам да говорам онака, како што би ви било особено мило да слушате. Да тажам, да плачам и друго да правам и да говорам сосема недостојно за мене, како што мислам јас. Да правам она што сте свикнале да го слушате од другите. Но ниту тогаш сметав дека треба да сторам што и да е неблагодарно поради опасноста, ниту пак сега се каам што така се бранев. Повеќе сакам вака, бранеки се да умрам, од што онака да живеам. Ниту јас, ниту друг смееме да смислуваме прелаги за да избегнеме смртта по секоја цена. И по битките често јасно станува дека би можел некој да избегне смртта, само ако го отфрли оружјето и се сврти расплакан по прогонителот. Не е тешко, луѓе, смртта да се избегне. Многу потешко е подлоста. Трча таа побрзо од смртта, а јас, сега вака тромав и стар, од потромалото сум стигнал. Обвинители мои пак посилни и побрзи условени се од побрзото, од подлоста. Сега јас си одам, казнет од вас со смрт, а вие сте осудени од истината, бележани поради нискост и неправедност. Така може би требаше да биде. Дури сметам дека тоа е праведно. По се ова, пожелувам да и прорекнам вам на смрт што ме осудивте. Јас сум веќе таму, кај што најмногу пророкуваат луѓето. Пред да умрат, пророкуваат. Ви велам вам, о луѓе што ме погубивте, од мазната ќе дојде веднаш по мојата смрт многу потешка, жи ми се сел до што ова со која ме убивте. Вие ова го направивте сметајки дека не ќе давате сметка за својот живот, а токму спротивно да ќе ми се случи го предвидувам јас тоа. Повеќе ми нема што ќе ве прекоруваат, ниво сега јас ги задржувам, вие не забележувате. Тие ќе бидат погруби бидејќи се помлади, а вие уште повеќе ќе се разбеснувате. Ако мислите, оти убивајки луѓе, ќе ги сопрете тие што ви прекоруваат дека не живеете исправно, не мислите добро. Таквото одбегнување не е ни сосема можно, ниту убаво. Најубаво и најлесно е да не ги притискаш другите. Туку сами од себе си да се подготуваш да станеш што подобар. На разделба, тоа сакам да ви го прорекнам вам, на смрт што ме осудивте. Сега, со вас се разделувам.